Вели, јас не го разбирам ни политичкиот вокабулар, ни политичката логика, ама затоа пак правото е мој терен. Значи, ова е поранешен обвинител. Она што го изјавува градоначалничката на Скопје е де факто јавна кривична пријава. И тоа подразбира итна и неизбежна акција од јавното обвинителство. Дотолку повеќе што пријавуваат криминал сторен од службени лица кои ја злоупотребиле позицијата, но и службените постапки и тоа го сториле во големи размери, спомнувајќи голем број на нелегални згради. За јавниот обвинител треба да е ирелевантен политичкиот наратив на потпретседателот на владата дека таа тоа го правела од политички мотиви, како и релативизацијата дека во секоја општина имало дивоградби, а не само во Чаир. Неважно е дури дали е вештица или јаде деца за поручек, важно е само што зборува. Чекаме реакција од ЈО, чекаме и живот ни помина во чекање. Че ова е поранешен обвинител кој што вели дека до сега јавното обвинителство мораше 10 пати да постапи по тоа што јавно го зборуваше градоначалничката на град Скопје Даниела Арсовска.